Avalon продукција со богата програма за оваа сезона пред неколку денови на пресот го најавија гостувањето на легендарните Deep Purple, но тоа беше само една кратка најава за концертната сезона за оваа година. После две години пауза, одржувањето на концертите и фестивалите продолжува со исто темпо како и предходно. Тука се концертите на Whitesnake, Tiesto, Sting, Massimo. Можам сега словно да кажам дека еве конечно ќе живнеме и дека ќе имаме настани од секаков тип и кои ќе бидат за баш за сите генерации. Почнуваме на 27 мај со концертот на Дајте музика, кој се навистина популарен колектив и за деца и за тинеџери и навистина има огромен интерес баш за овој настан. Утредента нели следат легендарните Deep Purple. Исто така во исто време во Ниш имаме концерт на Масимо Савич, кој ќе се одржи на платото на она таа позната летна позорница. Поради технички причини концертот на Масимо во Скопје се одложува, но концертот во Ниш останува во истиот термин. 1 јуни се ултра популярните се Нида и Сарајо, тоа си го не рековме ние како летна журка, на стадионска летна журка, што навистина овие две артистки се и такако познати не само ке младата популација, туку и веќе ке постарите. Следува концертот на Тиесто на 16-ти, Whitesnake и многу други. Навистина, после едно добри 2-3 години преговори, конечно успеавме да го букираме за Скопје и за овој настан има навистина огромен интерес, па таргетот ни е младата популација и интерес има буквално од цела Европа за овој настан. Потоа во јули ги имаме легендарните Whitesnake со нивната Farewell Tour, значи Дејвид Ковердел, фронтменот на овој легендарен бенд, ја најави последната турнеја со овој бенд. Whitesnake ги правиме во Белград и во Сарајево, во Белград се на 6 јули, а во Сарајево се на 19 јули во Скендерија. Во Белград се на Ташмајдан стадионот. Пласибо следат со концерт во Скопје на стадионот на Арама. Тоа е концерт кој го најавивме уште пред пандемијата, меѓутоа се случи тоа што се случи. Имаше доста луѓе што ги зачуваа картите како подршка за концертната индустрија и овој пат ете ќе си дојдат на концертот. Успеавме да ги закажаме за 19 јули на стадионот на Арама и навистина и за овој концерт има многу голем интерес. Фестивалот Охрид Колин го најавивме неодамна, да, кој ќе се одржи од 29 јули до 1 август на добро познатата локација Касарна, ќе има навистина многу актуелни имиња. Оние толку добри како што беа пред пандемиските изданија на фестивалот, така да нека очекуваат сите дека и годинава ќе има навистина спектакулално издание на овој фестивал. Концертот на Sting ќе се одржи во октомври во Сарајево.